Може би ретко кој знае дека во подрумот на Прилепската црква Свети Кирил и Методий, или кај народот позната како Параклис, се наоѓа гробница каде се погребани неколку илјади српски војници, кои се бореле во Првата светска војна на овие простори. Бројот на загинатите војници не се знае. Осумте крипти каде се наоѓаат коските никогаш не биле отворени. Отец Веле Спирковски, старешина на овој храм, вели дека овој дел на црквата е направен за време на кралството на СХС, кога се практикувало да се прават така наречени спомен цркви или цркви споменици, каде со достоинствен спомен се одбележувале оние кои загинале за слободата на државата. Тука имаме крипти, каде што не се знае точно колку војници, колку скелети на колку војници се собрани, но се собрани како едни податоци имаме дека има 3000, други дека има 4,5, трети дека има 6000, но капацитетот како што имам информации на оваа костурница е да може да собере 4500 скелети. И тука почиваат сите оние кои што загинале од српската војска и кои што биле и од Македонија мобилизирани во самата српска војска, што војувале на тие фронтови кои што биле во близината на Прилеп. И затоа ние гледаме секоја година достоинствено да ги испочитуваме, да се помолиме за оние кои што ја пролеале својата крв, за нашата слобода денес која што ја живееме и за сите овие други работи кои што ги уживаме како придобивки на ова општество, платена се разбира со нивната крв, и секоја година правиме и панихида, се молиме за покој на нивните души. Како црква имале аплицирано и со проект до Министерството за култура, за да може да се уреди овој дел на храмот и да се отворат криптите, за да се комплетираат сите документи и податоци за монографијата што сакале да ја издадат за оваа црква. Инаку црквата Свети Кирил и Методий е градена во периодот од 1926 до 1936 година, во непосредна близина на стариот Параклис кој бил изграден во 1884 година. Имаме дури и аплицирано и во Министерството за култура, дај Боже да може да се изнајде начин, да може да се помогне, и апелираме до сите добронамерни луѓе кои што би можеле да донираат, да ја средиме и оваа долна црква, како што викаме, и да може и тука да започне редовен литургиски богослужбен живот, каде што ќе се молиме постојано и каде што е Христос, каде што е литургијата, каде што ја служиме од таа божествена литургија, таму е соборноста на целиот православен свет. Црквата беше посетена и од 15 припадници на Српското здружение Пријатели 72 специјална бригада во рамките на проектот По патеките на солунците, а по повод 100 години од пробивот на Солунскиот фронт. Припадниците на ова здружение на велосипеди тргнаа од Солун по патеките каде се движиле српските војници. Оваа посета на костурницата е дел од маршрутата за возење велосипеди од Солун преку Воден па на кај Макчелан, Меджитлија, Бач, Скочивир, Битола, Прилеп, Штип, Куманово, Врање, Ниш, Парачин и Белград, каде се посетуваат 12 спомен обележја на српски војници што загинале во оваа војна. Ми смо планирали да за 10 дана... Планираме за 10 дена, започнувајќи од 14 септември, кога започнале борбите за пробивање на Солунскиот фронт, да ја поминеме турата од Солун до Белград, која е долга околу 1000 километри. На тој пат поминуваме голем број спомен обележја и гробови. На некои гробови и лично работевме, уредувајќи ги и поставувајќи табли со надписи, за да може во иднина кога ќе ги посетат туристите да знаат за што станува збор. Вчера бевме на гробиштата во селата Бач, Скочивир и Добровени. Денеска бевме во Битола, каде ги посетиме француските и српските гробишта. А денеска исто така сме и во оваа костурница, која што е најголема костурница после Зејтилника и Солун, каде се погребани 7000 српски војници. А тука, според различни податоци, почиваат коските на 4500 до 6000 српски војници. Освен оваа костурница и црквата, тимот од Србија ги посети и германските гробишта во Прилеп, каде исто така има погребано српски војници. Српските велосипедисти таму се запознаа со историјата на ова место. Од Солуна
Од Солун до денес најтежок пат ни беше оној кога го искачувавме кај Макчалан. Се искачивме за 2 дена на 2000 метри надморска височина, каде одадовме почит на паднатите борци на 15 септември, кога и започнала артилериската подготовка за пробивање на Солунскиот фронт. Патот не е лесен. Морам исто така да кажам дека и климата во Македонија е топла и малку посува. Боже здравје, сутре ćemo... Утре заминуваме за Штип, Куманово, а ќе го посетиме и споменикот Зебрањак, кој е од Балканските војни, но сепак спаѓа во ослободителните војни од 20-тиот век. А потоа преку Врање, Ниш и Парачин ќе заминеме за Белград. Идејата за ова се роди од нас младите. Најголем дел од нас се припадници на војската на Република Србија. И со овој чин сакавме да одадеме почит на нашите предци, кои ги дале своите животи за да ние сега живееме во слобода. Од Сдруженијето вела дека целта на оваа велосипедска тура било и тоа да населението се запознае со историјата и страдањата кои ги носат војните, но и тоа дека во Првата светска војна имало и специјални воени велосипедски единици.